Иако се уште не се комплетно формирани, за прв пат се појавија во јавноста по донесената одлука да биде формиран албанскиот државен ансамбл. Со оваа пресконференција го најавија нивниот прв настап, а тоа е концертот по повод денот на албанското знаме, кој ќе се одржи во среда во Домот на Арама. Ансамблот не е комплетен, односно се уште не е објавен конкурсот за избор на членови, па за оваа пригода ќе позаимат играорци од другите ансамбли. Министерството за информатичко општество и администрација дало согласност за објавување на конкурсот, сепак се чека Министерството за финансии да го одобри потребниот буџет. Од тоа зависи и колку членови ќе има ансамблот. Според директорот Фатос Лјумани, тешко да се очекува албанскиот државен ансамбл да биде формиран за една година, бидејќи кај нас нема ниту факултет, ниту кореографски школи за албански песни и ора. Ансамбли да тиет ни лаборатор. Наводно не нуда и марим гачам. Пор да ткет, наводно курсе трајними, ндошта е вени школ бренда ансамбли, сепсе сиче дим ндрюшен га Шиприја, е циля ка школ филорет месме де факултет кореографија, не нуки кеми ато. Де пр та те калуар кат мангси, осе тама мангси такоми, не да дуат да джем альтернатива та шандоша. Во недостаток на соодветен објект, албанскиот државен ансамбл пробите ги одржува во салата на културно-метничкото друштво Ибе Паликуќа. Подготовките за концертот се под палката на професорот по сценска уметност од Албанија, Артан Ибершини. Ние на кореографит е цила мендот аби спектаклин, ешни кореографија е цила и куштовот осе пар цил месажин е ни идентитети културно шитар. Пар цил ни месаж и цили është shumë e rëndësishëm sot në një botë globale dhe në një botë ku kulturat diverse janë në marrëdhënie me njëra tjetrën dhe në mbijetesë absolute. Концертот се организира по повод денот на албанското знаме. Според најавите, настап ќе имаат и други културно-уметнички друштва од Македонија, а специјален гостин ќе биде виолинистот Шкелзен Доли. Одлуката за основање на државен ансамбл на албански песни и ора во Македонија, владата ја донесе на 7 март оваа година.